со народот се бориме да се амнестираат затворените од 27 април. Се измочаат спроти ветрот, знаеки дека може ветрот да ги испрска нив со нивната собствена мочка, но во одреден момент решиле, затоа што имале визија, имале цел, имале намера да го одбранат, да го заштитат собствениот народ од налети на разни шовинизми, надворешни, внатрешни непријатели, така натаму. Имале визија за иднината на таа земја. Тоа е големината на она на времето, сите што го знаат, а што не му ја сваќаат големината на таа одлука. Тито кога му рекол на Сталин, не, не вие како што сакате. Пазете и, на тоа време најмоќната армија на светот, која што Хитлер го бркаше до Берлин и му ева мајката там. Ти 2-3 години после завршетокот на војната, ти му викаш на најмоќниот човек на светот, му викаш, кој тебе, бе? Нема ја да правам, ако сум помало тебе, нема да правам ти како што ќе ми наредиш. Ние имаме собствена визија како да ја развиваме нашата земја. Без разлика колку таа се покажала успешна во одредено време или неуспешна. Зборувам како одлука. Тоа е одлуката на Черчил, она позната, кога е нападнат Лондон од страна на нацистичка Германија. We will never surrender. Пази, до тогаш еден адмирал Шобил он тама нешто у морнарица, у Прва светска војна, дури загубил некоја огромна војна тама, некоја морнаричка војна, не ми текнуе се, која за Черчил зборам. И одеднаш уна време, кога треба да се одлучи, ако имало, пазете, најголемиот фашистички собир на тлото на Европа, не е во Нимберг. Во Лондон е 34-та година. Знаете колка поддршка имала во Британија, имал Хитлер во одреден период? Огромна подрога, не кажам некои конекции на некои кралски луѓе од кралскиот двор што имале со Хитлер. Да не зборам за тоа. И одеднаш нападната Лондон, луѓе во паника, таква сила сваќаа дека Германија во меѓувреме, додека биле затворени очите вака, лешпирале, Германија станала воено, економски понадмоќна од сите во земји во Европа, кои што до вчера ја притискале после Версајскиот договор, после она која ја загубила Првата светска војна. И што се дешава во таа паника, кога никој нема муда да излезе да каже било што? Нели го знаеме оној, како се викаше Лордон, со Хитлер што подпишуваше мировен договор, што викаше, не се секирајте, драги Англези, нема Хитлер нас да не нападне, не се секирајте, јас договорив све. После неколку дена Хитлер ја напад на Германија. Фактички објави војна го напад. И во таа паника, кога сите усрани од Хитлер, а кои заљубени у Хитлер, се појавува типчео, Черчил вика, најсно, најотмено, сигурно, мушки, самоуверено до крај. We will never surrender. Никогаш нема да се предадеме. И со таа негова една државничка реплика повлекува таква волја, желба за одбрана, за живот, патриотизам кај англичаните, што веќе фактички ги ставува еден вид на транс со таа една реплика. We will never surrender. Никогаш нема да се предадеме. И почнуваат најзверски, најодговорно, најмоќно да си ја бранат државата. Со една реплика. Можел да каже, видете, дај да видиме, ние сега Хитлер не нападна, ни гјак на тоа гао, В2, како се видат тие ракет. Ама дај бе Хитлер, дај бе види, дај бе, па и не мора се ти толку на... Не бе, джај или бу. Ама за да идеш на джа или бу, треба да не си лешбар. И тука е најголемиот, ја мислам за овие 30 години, као менталитет зборам проблем. Иначе има тука други проблеми што донесе до нашето губење на суверенитетот и она независност која ја ставаме на водници.
Тука има други по-конкретни причини зашто е тоа така. Но како капак на се, на сите овие конкретни причини, зашто сме одиграле лошо како што сме одиграле, најглавната причина е менталитетот. Кога немаш победнички менталитет, а наместо победнички имаш лешперски менталитет, не можеш да очекуваш три бода. Не можеш да очекуваш победа. Не можеш да очекуваш голем успех. Не можеш да очекуваш да блеснеш на светската сцена. Не можеш. Ти си лешпер. Ја не знам како поинаку психолошки ова да го објаснам на нашите политичари, без разлика од која провиненција спаѓаат. На овие кои што беа на нас за 30 години и овие може би кои што ќе бидат на напред 30 години. Значи мора нешто драстично да се смени кај менталитетот. Зборам за менталитетот на македонците, на македонскиот народ, на оние етнички македонци. Не навлегувам во каков е менталитетот на албанците, на турците. Дури тие мислам дека си се многу арни со менталитетот. Но нашиот е погубен за нас. И тоа го гледаме 30 години. И како, ја не знам, не ни текна, не ни текнува да го смениме. Кај се интелектуалци, бе? Не знам, ете, па дури психолози и ова и она. Нашиве деца треба, ја мислам, од мали да се воспитуваат, да не ме сватите погрешно, ако веќе треба да учат некоја психологија, треба да ја учат во овој правец. Психологија таква која што ќе им го менува менталитетот, која што од мали нозе ќе ги гради во победници. Во луѓе одважни кои носат одлуки, во луѓе кои не се плашат од последиците, а ги знаат. Но во име на поголеми интереси, дали државни или не знам какви, сепак тргнуваат да го прават тоа што мора да се направи. За доброто на сите, не за моје лично добро, за нивно лично добро. Нарцизмот и лешпирството се многу поврзани, т.е. егоизмот и лешпирството. Така да, навистина треба да се размисли во иднина, особено сега, особено затоа што е загрозен обстанокот на оваа држава. Имаме соседи кои што буквално, само ако им се намигне, утре ќе тргна да ја поделат Македонија. Само да им се намигне. И ќе очекаат моментот тоа да се случи. Погодниот геополитички момент. Точно тоа да се случи. Но најголемата трагедија е што ние се однесуваме така, да нашата иднина не зависи од нас, ние ја немаме у наши раце, тоа е најголемата трагедија. Ние во моментов, како се поставивме, треба да се надеваме само на тоа дека овој Путин уште ќе им биде закана на Европска Унија и на Америка, па за тоа тие, благодарение на тој страв дека кој може да ги запука од тамо, да им влезе со армија у НАТО, па заради тоа чека дај да одржиме мир на Балканот, границиве да ги одржиме вакви какви што се абе македонците, дај сега остај нека купат време, еве им сменивме име, им сменивме ова, им сменивме, полека сега остај статус кво, не ни одговара нов конфликт на Балканот, не во овој момент кога Русија представува страшна закана, затоа што ние ја притеснавме до ѕид, небитно зошто, но гледаа дека тоа може да ескалира и во една таква состојба, ако би ескалирало тоа во Трета светска војна. Значи, нив не им одговара на Балканот да не знаат на шо се. Тие мора да ги имаат тука сите сојузници, да бидат нивни. Но работата што нашата иднина не правиме да зависи и од нашите потези, и од наши раце, малце да и до нас. Ама тоа не можеш со играње зихерашки. Идење на сигурно, идење по линија на помал отпор. Не можеш. Секогаш доаѓа момент кога човекот треба да покаже дека е човек. Можеш да проголташ една жаба, втора, трета, четврта.
Но во едно време сваќаш дека ако продолжиш да ги голташ жабиви или ги продолжиш да ги јадеш говнава што ти се сервираат, дека на тебе повеќе нема да гледаат како човек тие што ти ги сервираат, ги гледаат како на некоја амеба парамециум, едноклеточен организам, нижа врста што не е вредна да постои. Со презир те гледаат. Но, друго е, кога ти после три проголтани жаби ќе им кажеш една, е курда ми бричит оваа жаба, не ја јадам. Ама не, чекайте господине, полека, ама видете, вие можете од ова да имате вакви реперкусии, онакви реперкусии, па видете, имате вие убава фамилија, па убаво си живеете, вашата фамилија, па децата на странство ви, у странство ви живеат, па зашто би го загрозувале сето тоа, они така се закануваат. Ама токму затоа постојат правите државници, да кажат, не бе, јади говна и да видам шо ќе ми направиш. Ама ако ти ми направиш ова, ја имам и план Б. Ајде да видиме. А секогаш има план Б и план С, и колку и да си мал. Онај Веруфаки, што беше министер за надворешни на Грција, напише една многу добра книга, се вика А слабите го прават оно што мораат. И нормално, човекот внати има став. Не мора секогаш да го направиш оно што мораш, затоа што си слаб. Не. Историјата многу пати покажала дека слабите понекоја се покажуваат за тврд орев. Ама ако знаат што сакаат, ако се единствени, и ако имаат менталитет на победници, на патриоти, не на лешпери. Мора да се менјаваме овде. За да не се случи утре да ти дое китоловец да те победи у фудбал, да немаш да го победиш. А ти се сметаш за некоја фудбалска нација. Да не ти дојде овој некој дилетант да те победи. Затоа што моментот ти калкулираш, пресметуеш, рачунџија си, гледаш да поише, гледаш да не загубиш многу од колку да добиеш многу. Со лешпирење далеку не се стига. Затоа простете, ама што нема да ви кажам среќен празник, затоа што се она што си го честитаме денес, практично ние не го гледаме у реалност. Не постои. Затоа што нашиот менталитет 30 години, за 30 години практично го отстапи, ја отстапи целата независност и целиот суверенитет на разни политички елити, европски, светски и соседски, кои што полека, но сигурно работат на поделувата на Македонија, во која формално-правно нема да постојат веќе македонци.